Македонската економија се зголемила за 3,8% во четвртиот квартал, со што просечната стапка на раст за цела 2025 година достигна 3,5%. Според најновите податоци на Државниот завод за статистика, најдобри резултати имаат секторите градежништво со раст од 14,6%, стручни и научни дејности со 8,1% и трговија со 4,4%. Ова е само потврда на позитивните економски движења во земјава, коментира министерката за финансии. Ова е уште една потврда дека силната посветеност на владата на реализацијата на капиталните инвестиции и оптимизацијата на нивните трошоци, динамика и услови за градба, придонесе за динамизирање на економската активност. Гордана Димитриевска Кочовска вели дека резултатите се во рамки на проекциите на Министерството за финансии и дека се и повеќе од охрабрувачки, додава дека повисоки стапки на раст во Европа имаат само Малта, Кипар и Полска. За Кочовска овие податоци се резултат на внимателно планирање и поддршка на стопанството, како и одговорно управување со јавните финансии. Доколку споредуваме со земјите од регионот, растот во Србија изнесува 2,2%, во Хрватска 3,6, во Бугарија 3, во Словенија 2 и така натаму. Растот на економската активност во четвртиот квартал е на широка основа, при што речиси сите сектори забележаа раст. Според официјалните податоци, растот бил 2,9% во првиот, 3,5% во вториот и по 3,8% во третиот и четвртиот квартал. Ова, според надлежните, е солидна основа за натамошно забрзување на економските активности. Извозот на годишно ниво пораснал за 6,1%, а увозот за 6,7%.